Здраво студио, поздрав од Берово, поточно поздрав од мене и Небојша. Aurora Resort и Spa е местото каде што секој ден ви се јавуваме, не случајно затоа што едно од најубавите места во земјава. Но како и да е, да не заборавиме, кога се ногете во ваков предел, неминовно е да имате инспирација, поготово да го имате и Небојша до себе, да ви даде инспирација што да подготвите за денешното мени. А денес се одлучивме, јас само ќе кажам ролата, каков ќе ни открие Небојша. Може да ги поздравам прво, здраво Искра, здраво сите во студиото, поздрав до почитуваните гледачи. Фаширан ролат Штефари е денеска во прашање, значи, така е, значи, е сега што е тоа фаширан? Се што е мелено или ситно сечено е фаширан. Значи, станува збор за ролат од мелено месо. Многумина од гледачите предпоставувам дека веќе го имаат вкусено или го имаат подготвувано дури и дома. Ние ќе го подготвиме денеска од наш аспект. Секогаш приказката почнува така што јас почнувам со работа, ти прашуваш. А јас прашувам и почнуваме секогаш со кромит. Тоа е неверојатно. Секогаш се почнува со кромит. Зошто е секогаш тоа така? Така сакаш, еве така ќе почнеме. Значи што му сакаш со кромит? Или тоа јас дека сакам или не е, ја мислев правило дека е некое. А правило, не е баш правило, меѓутоа добар дел од јадењата се содржат кромит во својот состав и од таа причина се почнува со кромит. Значи, добар дел од јадењата почнува, се става ситно сечен кромит, се става ситно сечен кромит, се става ситно сечен кромит, и заради тоа се почнува секогаш речиси со кромит. Кога зборуваме за ова јадење, има ли ова јадење исто богата приказна, богата историја или... Па не, значи јадењата кои што се содржат во својот состав и јајца подготвени на било какви начини се штефани, фаширано тоа е, ситно сечено или мелено и тоа е тоа. Да, потекнуваат од каде? Па, ролатите се карактеристични за каде? Ролатите се карактеристични за секаде, на пример да речеме и ние во нашата кујна имаме ролати подготвени од јагнешко месо, на пример да речеме, јагнешки плешки од пафлак, од телешки или од свински од пафлак. Меѓутоа, ова е за западноевропската кујна карактеристично. Значи, јадење кое... И го има секаде, е означено како интернационално. И јас сега кромидот ќе го исечам, затоа што ќе оставам во меленото месо. Тешко е за подготовка. Компликувано, бидејќи понекогаш ролатите знаат да бидат... Повеќе би рекол долготрајно. По-долготрајно. Значи, по-долготрајно. Маслото само. Иде ова, аха, работи. Добре. Мора да напоминеме дека сме на отворено, па тука имаме разни предизвици, малку ветер и така натаму. Значи, меленото месо ќе го ставам сега во длабок сад, во кој што ќе можам да го измешам, добро. Во него ќе го додадам кромидот. Сега почнуваме со зочините, значи сол. Сол. Мелен пипер. Сега внимавај, малку брашно. Подсетува како составот за кјофтиња. Да, подсетува на составот за кјофтиња и презна. Ќе те замолам да ми донесеш малку млеко, за да ти кажам зошто ми треба. Сега, кришката леп во млекото, добро ќе ја натопа. Зошто го правиме ова? За да го омекнам лепот и да можам да го поврзам со меленото месо. Од секогаш ме интересирало, кога се прави леве, знам за кјофтиња, нели се става брашно, јајцето врзува и така натаму, но нели, старите домакинки секогаш ставали и парче лепче. Зошто? Подобро го врзува месото и состојките што се натре во месото. Знаеш, овдека видат дека имаме 6-7 состојки кои што треба да се поврзат. И од таа причина и лебот, а му го дава и по карактеристичен вкус и на кјофтињата и на ролата. Така. Значи една кришка е доволна и во млеко. Така. Сега ќе додадам јајце. Може и во вода, значи во вода или во млеко. Мислам дека млеко поубаво некако ми личи. Подобро ти звучи. Побогат вкус би дало секако.
Значи треба добро да се замеси, нешто идете на времето за месење. Така што подобро упие, толку подобро ќе биде месење. Подобро ќе се сврзе смесата, нема да пука во печењето, знаеш? Значи, ако не се замеси добро, ако добро не се поврза со стојките натре во месото, тогаш нема да може да се испече како што треба. А пожелно ли од кога ќе се замеси добро и да одстои некое време или тоа не менува ништо? Не менува ништо. Значи, може само да се користи, да речеме, фолија при виткањето на ровато, така не сте вешти во тоа сами да го завидите. Е, сега, ролатот може да се подготви со варени јајца или со омлет натур. Јас денеска ќе го подготвувам со омлет натур. Значи, нема да варам јајца, туку само ќе спржам омлет. Кој омлет го викаме натур, некој што нема никакви додатоци? Видаш, од емисија во емисија колку вешто веќе се... Тоа е натур, го издаде дека природно, значи нема никакви додатоци. Така, без ништо. Значи, јас можам да кажам дека од емисија во емисија сум фасцинирана од тоа што се може да се направи, а што е најважно, нели нашите идеи не се ни премногу скапи, а не се многу нешто кои што бараат премногу нели време и работа, со исклучок на некои нели од идеите и рецептите кои што, за кои што зборувавме, така да всушност гледачите ќе имаат шанса и така добро да се покажат пред оние за кој што сакаат да готват. Така е. Е, сега Тина, јас се спржам омлет, бидејќи маслото веќе ми е загреано. Или не? Да. Ова оди слабо, но што е тоа? Е? Значи, колку за подсетување правиме фаширан ролат Штефани. Можеш да фрлиш малку солови. Така. Интересно за омлетот е дека е можеби најбрзото и најефикасното нешто за подготовка за појадок. Во голем број зими појадокот не може ниту да се замисли без омлет. Знаеш ли ти на колку начини за подготовка на јајцата постојат? Колку? Барем 15-тина. 15-тина? Да, значи од варени јајца до поширани јајца, омлет, кајгани. А што е разликата меѓу омлет и кајгана? Е, тоа видиш, може да му посветиме една емисија на подготовката на тие јадења од јајца. Значи, да подготвиме неколку јадења во кои што ќе прикажеме како може да се подготват. Оние подготвени на жешка вода се викаа како? Поширани. Поширани. Поширани, така. Веќе поставуваш се потешки прашања, морам да признам. Па таков ми е предизвикот сега. Додека се пржат јајцата, ја уште малко ќе му посветам внимание на месото. Од кога ќе завршиме со месењето, ќе го завиткаме ролатот и во ревна на 180 до 200 степени, најмалку 60 на минути. Зависно од количеството на месо кое што го имате. Треба ли месото да се покриве или доволно така да биде? При печење? Да. Не може. Понекогаш човек да добие желба со сукало да го израмне како тесто. Да, па добро е замесено, гледаш, затоа е така тешка обработка. Во спротивно би пукало и би имале проблем, знаеш. И тогаш се распаѓа и ја губи така, поентата. Дебело околу еден прст.
ќе го изведам во лека прженото јајце и ќе го распоредам врз ролатот. Ова најчесто се служи како главно јадење, не може би има функција на оние предјадења? Не, главно јадење. Значи, како готвено јадење се подготвува и вообичаено оди со додатоци. Односно гарнир. Како да е личи дека ќе биде вистинска енергетска бомба? Мене ми личи на нешто вкусно, да ти кажам искрено. Тоа секако. И сега можеш да ни дадеш едно плехче за печење. Отлично. Сега уште масло ќе поставиме. Да, не ќе биде премногу или недопустливо да се стави, например, во суставот и магданост или некакви други зачини, како купар, што знам што би можел. Единствено само магданост, ништо. Ништо повек. Ништо. Јас одам во редно. Не ти, месото. А ние студио секако ќе се вратиме, зошто да не, кога со големо нетрпение, веруваме, ви очекуваме да го засечеме овој вкусен ролат и се разбира сите заедно да пробаме. Јас ќе пробувам, а и ќе се обидам да ви раскажам што треба да направите веднаш уште денес. Студио Здравот мене и Небојша повторно се вклучуваме онаму каде што треба и да завршиме, а тоа е со дегустација на денешниот специјалитет, ролат кој што го подготви Небојша, ова не е обичен ролат, туку се нарекува... Штефани. Штефани. А е фаширан и затоа што е од медено месо, инаку се што е ситно сечено или медено е фаширано во готварство. Така, сега да видиме останува како изгледа Штефани од натрешноста, овој ролат го пулневме, ќе подсетиме со омлет. Со омлет натур, така е. Ова може комотно да биде главно јадење, дали се служи со некаков гарнир или доволно? Да, ние денеска нема тина да ставиме гарнир. Тоа ќе оставиме или на ваш избор како сакате, што најчесто може да употребат за гарнир? Најубаво е мешано варево доди со ова јадење, така да ќе оставиме на избор на гледачите, но, значи, грашок, моркови, боранија, сеота. Одлично мирисе. Ако го направите веднаш дома, се разбира, може да го доживиете тоа искуство кое што јас постојано го доживувам со Небојша. Еве тоа како изгледа. Ролатот секако оди со добро вино, дали ќе биде бело и црвено, има некако... Црвено, само црвено, така, ете. Црвени меса, црвено вино, бели меса, бело вино. Не беше, што можеме друго да кажеме за Штефани? Покрај тоа што предпоставувам дека е вкусна. Па, што друго? Значи, само да се обработи добро месото, гледаш дека овдека нема никаква пукотина никаде. Значи, квалитетно испечено, добро е замесено, изборот на јајцето внатре, дали ќе биде со омлет или со варено јајце на гледачите и тоа е тоа. Многу е убаво. Пак ме се затвори едното го, тоа значи супер. И навистина одлично би дошло сега и чаша едно црвено вино. Така. Гарнирот оставаме на вас. Колку да подсетиме, ова е јадење кое што може да се најде секаде во рестораните, угостителските објекти. Секаде во угостителските објекти, мислам дека е добар дел од почитуваните гледачи. Се забележува дека јадењето не го оптеретуваме со ништо, значи ни додатоци, со цел да му се прикаже вистинската димензија на ова јадење. Значи, од таа причина оставаме на избор на гледачите и гарнирот, и декорацијата на јадењето. Но нема да се сгреши ако се стави магданос малку во составот на месото. Од свежиот зеленчук, да. Меѓутоа, свеж зеленчук на топли чини и не оди така да... Подобре... Во составот на месото, мислев, некако од страна. Внатре, да. Во месото може. Внатре, да. Внатре може. Другото е, се оно што е ставено е доволно за да биде квалитетно јадењето. Така, и навистина толку е вкусно што нема да почувствувате потреба за ништо друго, за да, нели,
ве Магепс понатаму. Не беше благодарам многу за ова доживување и не е случајно затоа што сме инспирирани од местото каде што постојано се наоѓаме и се јавуваме, а тоа е Берово Аурора Ресорт и СПА. Благодарна си до тебе и до почитуваните гледачи што не следат. Така, а ние повторно се разбира во наредното издание со нов нареден специјалитет. Ала не беше. Поздрав. И да не заборавиме, особено е важно да потсетам дека онака како што изгледам, постојат само едни виновници, а тоа се Мак Джинс, поздрав и до нив, се разбира дел се од оваа приказна на Жешка Кујна. Поздрав и од мене.